8 гроздобер. 2019 господа лето. Си скачуваме на комови, на еден од дрвовите. Прекрасна убавина. Планинацката тура на македонци. Од Велес, од Прилеп, од Скопје и Чембари од Битола. Зевс, те поздравува. Прекрасниот наш водич Тања, Црна Горка, Подгорица. Чембари. И на овој дел, на оваа прекрасна убавина зета, Црна Гора. Убавина. Немам зборов. Иди го погледа. Крстот. Бави. Иди го погледа. Зез ви поздраву. Бави. Дивина. Македонија! Битола, Чембари! Зев се поздраву. Убави. Иго, таму, уште едниот врв. Од комови. Ове многу комова пијали. Са е комова. О, е комова. О, ја, ле. Таму е. Ене езерце има. Убавим. Погледот ово. А не го езерцето. Долу. Се гледа. Оооо, види таму омлаци. Зезе пова заравува од дивината. На зет, бавините на дивината. Братја Пелагонци, македонци, честит ден на независноста на Македонија. Национално да го развееме. И на браќата Пиринци, и на браќата Егејци, и на браќата Вардарци. Нема антички, нема сонски. Сите се македонци. Поздрав.